Ей, што мислиш ти, царице, да го викнам, али да не го викнам гостино се, а? Што велиш, Керко, да влезе? Моје да слушам, како ќе кажете вие. Е, па кажи и ти да и тебе да те чуеме. Нека влезе. Нека влезе. Нека влезе, а? Заповедај, честити царе. Нека влезе гостинот. Веднаш, честити царе. А колку војни си водел со татко му, нема образ да влезе. Ако, нека дојде да го чујам и да видам што сака. Нека ти се многу лета, чести царе. Нека ми се многу лета. Ај и на принцо, и на царицата, и тебе, и на сите ваши. Сера, што сакаш да ми кажеш? Дали и овој сака да прави некоја војна, некој дженг со мене? Тоа ли е, а? Овој пат сум за добро, цар. Доста беше војување и вам, и нам. Дојдов стројник да бидам. Ја бара нашата керка за принцот. Чести цару, принцот ја видел вашата ќерка и многу му се бендисало и вели, ако не му ја дадете, ќе се отепал. Слушаш, ќерко? Слушам, мајко, јас го видов. Ова само ќе ти го речам. Ќе му кажиш ти на принцо да дојди тој лично кај мене тука, па со него муабет да чинам. И сетне ќе му кажам, али ќе станеме дедо и зет, али ќе се уродиме, али не. Така ќе му кажам, чести цару, а нивно е да дојдат или не. Сеја можеш да си одиш. Испрати го гостинот. Веднаш, чести цар. Што си наумил? Мислиш да ја даваш керка си или не? Кога ќе дојди времето за тоа, ќе ми ти кажам. Повели, честите царице. Пристигна советникот? Пристигна, честита царице. Па што чека, нека дојде? Веднаш, веднаш, честита царице, веднаш. Кажи ми, советнику, што рече царот? Царот вели дека сака со тебе да позборува, па ќе видиме, ќе се разбереме. Значи така рече. Сам додам и да ја побарам. Не рече дека ќе ми ја даде. Само додам. Така рече. Вели, со него да позборувам, па ќе видиме, ќе се разбереме. Добро. Добро. Мајко, што велиш ти нова? Јас мислам, ако ја сакаш, да се бориш за неа. Ние жените така мислиме, со срцето. А вие мажите, да имаше татко, да беше жив, може друго ќе те советуваше вака. Тој се во ова и ми го направи. Севезден водеше војни со нив, па сега не сака да ми ја дадат. Советнико, те молам посоветуј ме, биди ми татко и кажи ми што да правам. Не е да се мешам во царски умој, ама да сум на твое место, јас би отишол. Кога ја видов девојката, веднаш реков дека таа девојка треба да си ја земеш. Убава, вредна, паметна, што е најважно, татка си го слуша. Ами ако е така, синко,
Ako je toliko ubava, umna. Odi. Pobaraj, ne čekaj, ne gubi vreme kad ti je zeme nekoj. Решив, майко. Решив. Нема тука горделивост кога некого љубиш. Така е, синко. Нема горделивост. Значи ќе одиш сам да си ја побараш. Мило ми е што така реши. Така решив, майко, затоа што знам дека и таа мене ме љуби. И го видов тоа во очите прв пат кога ја сретнав. Затоа ќе одам. Тогаш не чекај. Сам ќе одиш или сакаш со советникот да одиш? Порно ќе биде и советникот да појде со мене. Така е, така е. Не личи сам додам. Не личи, синко. Ајде, ајде, тогаш. Подгответе се, ја сама ќе се грижам за црштината, немај гајле, кога ќе ми се вратиш со невеста, и црштината да си ја земеш. Доста ми беше мене. Ајде, синко. Благослови ме, мајко. Благослови ме, синко. Е, многу ми е мило што дочекав тој лично да дојде и да ме моли. Што мислиш? Да ги викнам? Да ги викнеш, ама да ја викнеме и керката. Нека чуе. Арно, видиш. Заповедај, честити царе. Е, браво. Викни ја принцезата да дојде. А сетне, пушти ги и гостите. Седни, Кирко. Зошто ме доведовте кога не ме прашувате за ништо? Што и ќе решите, тоа ќе правам. Седи и молчи. Добре ли дојдовте? Не сакам да ве мачам и да ве прашувам зошто сте дојдени ваму, чунки ја знам зошто сте дојдени. Само сакам да чујам вие што ќе кажете сеа. Затоа сум и дојден, честити царе. Тоа да го чујам. Ке се радувам ако желбата ми исполните. Твојата желба е да ја земиш ќерка ми за невеста. Така е, честити царе. Само едно сакам да кажам. Моја желба е, ако ја и нејзина. Сакам да ја прашате, да чујам. Дотаму уште не сме стасале. Ќе ја прашам, кога ќе дојде време. А сеја јас тебе да те прашам нешто. Што занает? Имаш ли ти некаков занает да ја раниш ќерка ми? Од што ќе живее? Не е моја да се мешам во царски умој. Ама ако сакаш мајтап да си играш, не сме дојдени за тоа. Мојот занает е царски. Со тоа се ранам, со тоа и керка ти ќе ранам. Ти тоа многу добро го знаеш. Ја знам дека ти ќе царуваш и како цар ќе раниш керка ми. Ама сакам да имаш и некој занает, ко си од свет што има, што си рана челата и куќата. Е, која ќе имаш некаков занает, ќе дојш, ќе ми кажеш и тогаш ќе ти ја дам ќерка ми. И тогаш ќе ја прашам, али сака, али не сака. Ете, го налути. Зошто така правиш, татко? Е, сега јас греши работата. Не можеш така да правиш со царски син. Ако ја даваш керката, дава ја, ако не, не може така. Ако ја сака, ќе се врати. Шест месеци ниту да се јави, ниту... Ништо не знам за него. Голем мерак за царската ќерка. Ти да не знаеш нешто?
Го видов. А? Знам каде е. Скришум. Го виде. И дури сега ми кажуваш? Добро, кажи. Каде? Кога? Е, учи за нет. Пред една недела. Ага. Ама, не сега да ти кажам, знаеш, ќе појдеш веднаш да го видиш, а той ќе ми се лути, а... Ама вака, кога те гледам дека само на него мислиш, морам да ти кажам. Како да не мислам? Ајде, кажи, како да не... Збори, каде е? Во едно село. Ага. Преку два рида. И прашувам еден за кога... Кога дојде да ми се нудиш за занает, си мислев овој ништо нема да научи. Ти испадна ептена кикатен. Меракот е, мајсторе. Меракот е многу голем. Меракот за девојката. Каква девојка? За занаетот ти зборувам. Знам, знам. Јас пак за девојката. Нема да ми веруваш, мајсторе, ама и занаетот многу го засакав. Многу ми убаво кога нешто ќе направам и кога го продавам. И си земам свој пари. Многу убаво збориш. Толку убаво збориш, што не те личи за чирак. Затоа, ако сакаш сам да си работиш на занаетот, можеш да си одиш. Ке ти платам за досегашната работа и работи по... Не, мајстор. Јас ке ти платам за тоа што занает ме научи. Занает со кој можам куќа да гледам и деца да ранам. Толку убаво ми збориш, не си ти веќе за чирак. Еј, која ќе ми текне, оти не сакав да те земам на занает. Ми изгледаше некако гален, чуван, како да не си за ковач. Не сум, ама станав. Меракот е голем, мајсторе, меракот. Меракот за девојката. Израдува што ми го кажа ова, многу ме израдува. Значи сега готово е. Занаетот ќе го научи, ќе дојде и можете да одите да ја побарате. А? Уште тоа. Сега нема каде да бега. А девојката сака, тоа се гледа. Ти благодарам, мајсторе, за се што ме научи. Ајде, ајде. Ми беше задоволство да имам добар чирак. Благодарам, мајсторе. Со здравје. Ајде сега. И со убаво. Благодарам, мајстор. Ајде, пријател. И поздрави дома. Можам да речам дека домакин си се сторил и можеш да ја раниш ќерка ми. А велиш, ковач си станала? Ковач сум, честити царе. Јас моето си го завршив. Сега тебе ти е редо да ми кажеш дали ќе ме дадеш ќерката за невеста. Еј, при се што не ми се даваше ќерка ми за тебе, чунки со татко ти цел живот бевме во бој, во ченг. Ама ти ме послуша мене и ковач се стори, занает изучи. Оти едно да знаеш, животот е тркало, сега ти си цар и можеш да ја раниш ќерка ми. Ама утре не се знае што можеш да бидиш. Животот, ти реков, е и тркало, и скала. Едни се качуваат угоре, други се симнуваат удолу. Есе, кој изучи занает, ќе видиме. Убаво го кажа ова, царе. И јас сум ти благодарен што ме натера да го изучам занаетот. А сега кажи ми, ќе ми ја дадеш ли ќерка ти за жена или не? Доста чекав.
Е, па ред е да кажеш. Не мачи го детето. Е, сега дойде редот, ќерко, и тебе да те прашам. Сакаш ли ти да појдиш за овој млад ковач, али не сакаш? Па тогаш, нека сте среќни и вековити.